Нашето мото е изминатава декада, што представува наша движечка сила е дека интеграцијата е процес, а не настан, и ние упорно, сериозно и посветено работиме на тоа прашање на меѓународно, на национално, но и на локално ниво. Да се подсетиме дека од 2005 до ден денеска имаме имплементирано 53 проекти во различни области, ги имате бројките, значи највек имаме образование со 9500 директни корисници, ќе напоменам пак со благодарение на поддршка на Ромскиот образовен фонд, 5 проекти од областта на здравје, 3 проекти од областта на домување, голем број на корисници на бесплатна правна помош, лични документи и друг дел повеќе, но помали проекти насочени кон остварување на пристап до фундаментални права. Во овој период, Национален ромски центар има изработено и 7 документарни филмови, од кои што 3 беа изработени оваа година во соработка со Ром Медија Фондација од Будимпешта, едниот изработен самостојно во делот на домување, домувањето е повеќе од 4 зида и кров на глава, кој што имаше официјална промоција. Да истакнеме дека документарниот филм Клучот е во ваши раце, поврзан со образовната кампања за мобилизација на ромски родители, вклучување на деца во образование, беше добитник на награда на Обединети нации 2006 година. Well, I would like to congratulate the National Rema Centers on this occasion. We are celebrating 10 years of the activities of this organization, which has scored many successes, as we heard today. They have implemented more than 50 projects in 10 years in key sectors for Roma integration, such as housing, registration, education, and public health. I think we've heard a lot of interesting things that have been done, a lot of achievements, and I would like to wish them all the best for the future challenges and for more years of achievements and success. Она се исто што го слушнавте во нашата презентација, всушност се резултати кои се неминуно за покажување дека ромите се дел од ова татковина, ја би кажал. Ромите се дел од овој процес, но меѓутоа се тоа што ни се случи во последните, да кажам, година до две години, покажа дека има потреба уште три пати повеќе да се заангажираме, за се стопира, можеме да кажеме и зголемената дискриминација, па појавата на расизмот, па и усвоената резолуција од Европскиот парламент за антициганизмот. И се тоа не води кон тоа да действуваме, да шириме позитивни пораки и пред се да развиваме диалог и комуникација, бидејќи бариери има многу. Има одговорности првин. Јас како ром, граѓанин на Република Македонија, македонец, дека мораме првин во себе да ја гледаме причината, зашто се случува се тоа, а од друга страна мораме и да действуваме позитивно, значи, и да испраќаме апели за отворен диалог. НРЦ токму денеска, на денешен ден, ја испраќа пораката и до домашните фактори, релевантни институции, граѓаните, дека ние сме Македонија. Во нас е иднината на нашите деца и можност за подобрување. Но меѓутоа, за да се тоа се направи, ни треба една атмосфера позитивна, едни позитивни погледи за приближување до сите меѓународни стандарди, бидејќи ако немаме почитување на тие стандарди, со прилагодени со домашните регулативи од законодавството и уставот, и ако ромите се конститутивен народ, тога треба да ги доживаат подеднакво сите права како и сите. И како една порака, мислам дека сиромаштијата не стега сите, без оглед од која популација, народно се, вероисповести и така натаму, но меѓутоа сето тоа може да се надмине доколку има воља, одговорност и ангажираност. Покажува дека инфраструктурата, значи просторното живење, еден од главните причинители
за да може едно семејство ромско, кај што живе, да може да ги обезбеди или да ги планира животните услови на своето семејство. Бидејќи не можеме ние да зборуваме за се друго, отколку немаме услови за живење, значи нормални. Од друга страна, тука е вработувањето. Вработувањето па е проблем кој дава една гаранција, една сигурност, дека тоа семејство има волја и може своите деца да ги мотивира да напредуваат, да се едуцираат, а не што ќе завршат средно образование или високо, бидејќи тоа и кај нас се појавува, да има само дефиницијата јас морам да бегам од тука, овдека нема перспектива. Ромите напредуваат во образованието. Стереотипните заклучоци дека ромите се само за музика или дека имаат само дарба за една таква бранша, тоа е сосема поинако мислење, бидејќи ние во блиска иднина ќе имаме и промоција на една книга од еден автор, Ромите во Европа, каде ќе бидат дофатени и историските податоци за движењето на ромите во Македонија и допреносите, почнувајќи од независноста, значи и учеството во првата конститутивен парламент на Република Македонија, па денеска, и пред се на крај би сакал да потенцирам ромското независно медиумство до вчера многу ни помогна да бидеме во релација со факторите кои треба да одлучуваат и се надевам дека ќе се продолжи можеби со борбата професионалните новинари да го имаат правото да го кажат она што тие го чувствуваат на најпрофесионален начин, не да има ускратување на правото на говор, на правото на слобода на движење, на правото на упатување и на предлози како да Македонија да напредува. Ромите се за стабилна и просперитетна Македонија. Од времето од независноста до поточно 2000 година, од процентот од нашите неофициални и нашите истражувања помеѓу една анализа за статистиката, наречена помеѓу реалноста и фикцијата и посетеноста на сите ромски насаби во Македонија. Значи, во Македонија со последниот попис, а меѓутоа и со нашите податоци, кои имаат нека различност, меѓутоа 130.000 жители, не е мал процент, тоа е повеќе од 2%, но меѓутоа овие промени што принудија одредени роми да мигрираат, не само роми, него едноставно сите граѓани на Македонија бараат обстанок, значи допринесе сега да имаме помал процент, но меѓутоа сега со новите проблеми во Европа, мигрантската криза, мислам дека ќе има и доаѓање, потоа враќање на нашите граѓани, но меѓутоа треба да се реши и проблемот на слободата на движење. Значи, тоа е се уште прашање на една селективна дискриминација. А податоци што укажуваат е, да ви кажам, дека ние ако имавме дипломирани ученици од 5, сега веќе имаме плејада од над 500 едуцирани професионални кадри, кои се подготвени во секој сектор да дадат свој допринос. И јас воедно ја користам приликата да ги повикам сите млади, без оглед на национална припадност, роми или нероми, да се приклучат и да се едуцираат. Работа многу тешко се наоѓа, знаете од која причина, не би сакал да навлезам, но меѓутоа граѓанските професионални организации, би кажал, бидејќи пристапот треба да биде таков, кои каде што можат да се едуцираат, добро е да се приклучат, да бидат дел од таа организација, тоа здружение, за да можат да се надокнадат своите квалитети и дури можат професионално да напредуваат во својата кариера. НРЦ која започна значи со многу мал процент, но меѓутоа денеска НРЦ им кадарот е сите со високо образование. Во период додека работеа, беа студенти, имаме уште неколку студенти, но имаме дури и доктори кои беа кај нас членови. Така да, нашата порака е, млади, времето не го трошите залудно, па дури некојаш може би е подобро, како времето на социализмот, подобро е нешто да читаш,
и да помагаш, околку да седиш на интернет и да и си играш на Facebook. НРЦ секогаш е отворен за дискусија и за ова. На полето на здравството морам да кажам дека навистина сериозни проблеми имавме, сериозни бариери, но меѓутоа диалогот кој го позитивно го започнавме, значи, со институциите од Министерството за здравство, допринесе да имаме една прифаќање на одредени предлози од наша страна, тука се и бесплатните ПАП тестови, значи, а паралелно со тоа и партиципацијата со социјалните ранливи категории. Тоа не беше предходно, но меѓутоа сега е усвоено. Ние не сакаме тоа под никако да се каже дека е наш успех, туку сакаме да дадеме само допринос со нашите предлози, значи, кои во комисиите на високиот законодавен дом се разгледуваат, после тоа владините тела ги усвојат. Без оглед која и политичка опција или гарнитура да биде на власт, ние ќе продолжиме со исти терк. А за здравството што да кажам, тоа е рак рана во моментот, од причина што и многу наши стручни кадри не се тука, а од друга страна и статутот на граѓаните е тоа што е и навистина проблемот е внатрешно е сериозен. Не би сакал да навлезам во последните збиднувања, меѓутоа ако се навратам во една анализа од 95-та наамо, ние имавме икс на случаи на роми кои поради немање на најосновните финансиски средства за купување на одреден лек или партиципација го изгубија своето здравје и остана, всушност замина од секојдневниот живот.